Почитувани сограѓани, после двегодишна тешка, напорна, но истовремено искрена и принципиелна борба, успеавме да ја вратиме депонијата Дрисла на градот Скопје. Со ова решение на Централниот регистар, денеска и официјално завршува деветгодишната авантура на ВМРО-ДПМНЕ, со која овој моќен градски капацитет беше даден на користење на несоодветен, таканаречен партнер на градот. Во периодот што следи, за исправноста на работењето на депонијата Дрисла ќе одговара град Скопје и јас лично, како ваш градоначалник. Создадени се услови во текот на утрешниот ден да биде разрешен сегашниот директор на Дрисла и да се именува нов вршител на должност на директор, а на седницата на Советот на градот Скопје закажана за 29 јануари ќе бидат избрани нов управен и надзорен одбор на сега веќе новото јавно градско претпријатие за управување со комунален отпад. По завршувањето на оваа постапка ќе ги повикам сите надлежни институции, меѓутоа и заинтересирани граѓани, здруженија, асоцијации, сите поединци, да помогнеме заеднички да се направи анализа до досегашното работење на депонијата и заеднички да ја утврдиме фактичката состојба на овој нов градски капацитет. Ќе повторам. Градот Скопје и јас лично, како ваш градоначалник, сме гарант за исправноста на целокупното идно работење на Дрисла. Жал ми е што заради некомпетентност и базично незнаење, демонстрирано од претходната владеачка градска гарнитура, неповратно загубивме 9 години. Во периодот што следи, прва грижа на градот ќе биде Дрисла да стане првата вистинска санитарна депонија, која што ќе применува најсовремени технологии за управување со отпадот и целокупниот нејзин економски потенцијал да биде ставен исклучиво во полза и во корист на граѓаните на Скопје.